Почитувани граѓани на Обштина Зрновци, сега сме на прагот на новата 2015 година. Време на нови можности и надежи. Токму затоа во новата година влегуваме со зацртани цели за напредок и решавање на многу проблеми. Година во која ќе продолжиме неуморно да работиме, ќе продолжиме во создавањето на подобар и посреќен живот за сите нас. Ќе продолжиме со исто темпо, ќе чекореме кон вистинските вредности кои ќе резултираат кон нови проекти кои ќе значаат дополнителен импулс во креирањето на поубав живот. За мен и за Советот на Обштина Зрновци, обврската која ја преземавме од вас граѓаните е најголемата одговорност и од неа не смееме да отстапиме. Мораме да ги реализираме ветените проекти кои ќе донесат нов квалитет во животот на вас граѓаните на Обштина Зрновци, но исто така и за доброто на нашите идни генерации. Почитувани граѓани, од се срце, во моја име и од името на Советот на Обштината и Обштинската администрација, ви посакуваме во новата 2015 година ви се исполнат сите ваши желби. Да имате топлина и радост во вашите домови. Нека секој од вас ја почувствува добрината и убавината. Имајте широко срце и за давање, и за примање любов и добрина. Ви посакувам весели и радосни новогодишни и божишни.